Би сакала на македонскиот народ и на сите верници кои што припаѓаат на христијанската, односно на православна вероисповест, да им го честитам најголемиот христијански празник, Христовото Воскресение, да им посакам на овој ден кој што слави практично победата на животот над смртта, да имаат добро здравје, благосостојба за нив и за целото семејство.